Почитувани гости, добро ни дојдовте на промоција на книгата Трите универзитети на професор доктор Павле Мидриски. Посебно ми е задоволство што ве има во олхав број. Би го замолил градоначалникот да ве поздрави своја нареченица. Почитувам професоре Павле, ја чувствувам и како пријател, зато си земам слобода да прво вас ве поздравам. Присутните тука веќе ги поздравив, меѓутоа ми е многу драго што во олхав број сте се собрале сите, да направите чест за една ваква убава книга, за едно вакво убаво издание, кое што денеска имаме и чест и задоволство да го промовираме. И некако сум и возбуден затоа што од моите најмлади универзитетски денови со професорот Павле сме имале секогаш убав однос. Професорот Павле Митрески се разбира дека е далеку поискусен и поетаблиран во универзитетската фела отколку што сум бил јас во тоа време, меѓутоа секогаш ми давал и голема поддршка и убави зборови. Така да на некој начин сум научил што значи да бидиш човек како професор. Тоа сум го научил од него, сум научил се разбира и од други професори. Меѓутоа, ми е секогаш така со една посебна возбуда заради неговиот топол приот кон нас помладите, ќе речам колеги, со тоа си давам себе си до значење. А на авторот на книгата му честитам за исклучително систематичен и студиозен пристап кој што го има во анализата на материјата која што обработува. Ве поздравувам уште еднаш сите вас и ми е многу драго што Охрид како град на култура секогаш се случуваат вакви убави настани и се надевам дека и во иднина такви настани и ќе продолжат и се разбира и во соработка со локалната самоуправа. Све најбо на сите. Абе, вика мајде, додека сум в канцеларија и јас да кажам некој збор за книгата. И па, драги мои, пред вашите очи се наоѓа монографијата Трите универзитети на професор доктор Павле Митрески, напишана од младата авторка Кристина Алексиевска. Таа уште како матурант прифати да обработи еден дел од истражувањето на Митрески, кога низ филмско-документарниот израз успеа да добие високо признание на меѓународен фестивал Профест во 2013 година. Повлечена од успехот, ама и од позитивната критика на меѓународното жири за филмот «Патиштата на попитановите предци», Алексиевска продолжува со интересот за откритијата на Митрески, само што денес веќе како искусен новинар. За да го проследи животот и делото на еден истражувач, денес безмалку еден век стар, авторката морала да води сметка за животните премени на Митрески, особено во моментите на големите промени на политичкиот и економскиот систем, кој секогаш предизвикувал травми во обществениот живот. Стравот дека повеќе не можеме да се подпреме на стекнатите искуства и навики, го буди нагонот за преживување, како и потрагата за поквалитетни животни навики, кога започнува процесот на уривање на дотогаш воспоставените социјални односи. Еден ваков премин го следи за тогаш малиот Павле Митрески, кој наместо во училишните клупи, почетокот на Втората светска војна го остава на маргините од едно ново, за него непознато општество, без услови да се изградат социјални односи во местото на живење. Овој период на растење на Павле, авторката Алексиевска го нарекува како негов прв универзитет. Таа низ случките од детството на Павле, низ високо оригинална и суверена проведена методолошка и наративна методологија, најнапред ги игнорира стереотипите на просторот и времето на социологизација и идеологизација на животот од Павле. Авторката во ниту еден момент не го води Павле како патник со билет во еден правец, туку напротив,
останува во директна опозиција со шематските конструкти, каде се оддава во максимална дестилација низ која согорува непотребното, оставајќи ја само основата која вреди да се запомни во животот. Малиот Павле веднаш по завршувањето на војната во прилика е повторно да ги почувствува социјалните промени, само што овој пат преку нова идеолошка матрица, која нема да го носи правото како последен збор на етиката, туку ќе послужи за цивилизацијско постоење на заедницата, ќе го нормира меѓучовечкото однесување и ќе ги гарантира слободата и еднаквоста пред законот, одредувајќи ги притоа целите што луѓето треба да ги следат. Така во моментот на еуфоријата дека земјата се издига од пепелта и дека и се потребни млади кадри, Павле е запишан директно во четврто одделение, иако не знаел да чита или да собира броеви. Советувањето дека многу брзо ќе ги стаса со своите другари, Павле успева да го заврши основното образование со одличен успех. Ова е животниот момент каде авторката Алексиевска го нарекува како почеток на неговиот втор универзитет. Тој наскоро постанува така наречен уча, се разбира по завршувањето на учителската школа во Битола и како веќе големо момче, почнува да го краде и да го насочува видикот према селската чешма, таму каде што секој утро девојките ги полнеле стомните со вода. Зачестено шетал по селските јалици, не били ја сретнал токму неа. Гледал се му напред, така го учеше обществениот систем. Ако само за момент требало да се врати назад, се враќал исклучиво само на ленциниот лик. Го ослужува воениот рок како татковински завет. Посакува да се врати во родниот крај, ама носи одлука да се задржи уште малку во Нови Сад, како би ги завршил студиите на филозофскиот факултет, одсек историја. Ама не се задржал долго во Нови Сад. Предвреме ги завршува студиите и веднаш се враќа назад. Назад за да ја земе ленца во цврста пергатка. Ева последнува воопшто не е дел од обществениот систем на Павле Митрески. Тој се вработува во историјскиот архив во Охрид, а таа како медицински работник во битолските клиники. Погледот напред му дозволува на Павле да користи архивска граѓа за занечиството во Охридско-струшкиот регион, кога ја издава публикацијата под слично име за нечиството во Охрид и Струшко од времето помеѓу двете светски војни. Наскоро Павле Митрски токму на оваа тема и докторира. Е, сега, еве колку значи погледот назад, односно напред. Како доктор по историски науки, Павле конкурира на високите школи и факултети во Битола, нудејќи се како предавач. Тој му успева, постанува предавач, доцент по обштествени предмети и, што е најважно, никогаш не бил поблиску до својата сакана. Тие низ институцијата брак формираат семејство, останувајќи известно време да живеат во Битола. Доктор Павле Митрески се чини дека го започнува да го живее времето од Третиот универзитет. Третиот универзитет на Павле Митрески е всушност најплодниот период од неговото творештво. Тој постојано излегува се од документарни и издржани историски тези, чиј број и квалитет беше следен од универзитетските работници. Наскоро расте потребата за историски предавачи, кога Павле е се позаангажиран, едно време кога како вореден професор, а потоа и како редовен. Од тој период наваму веќе имаме работа со професор доктор Павле Митрески. Голема бројно популицирани истражувачки трудови на професорот. Авторката на оваа монографија често само насловите ги спомнува, зашто дури и кога би сакала да ги прераскаже, оваа монографија би поседувала пообемен број на странички. Накратко се задржува само на поедини, не само колку да укаже на начинот на истражување на професорот, туку да даде слика и за обществените прилики, кога системот постанува толку инфериорен во однос на самоволието на власта, на стопанската олигархија, ама и на бирократијата. Во ваков сплет на околности, Павле успевал да го заобиколи киселото, а може би и отровното јаблоко. Токму од овие причини, авторката не на голем простор успева да изгради универзум, што ќе функционира како транссоцијална, трансисториска и трансгеографска прото-ситуација.
во овој така наречен компресиран начин на пишување, или едноставно речено, со малку зборови да се каже многу, авторката го прифаќа како собствен стил на изразување кој во иднина ќе води како љубителка на пишаниот збор. Тоа значи дека постојат повеќе причини за топла препорака за да го прочитате ова дело. Нека послужи нашата маленкост како одраз на почит према неговиот лик, големиот истражувач, историчар, професор доктор Павле Митриски. И сосема за крај, монографијата, помеѓу другото, представува и подарок за професор доктор Павле Митриски, токму на денот кога ги исполнува 86-те години од собствениот живот. Среќен роден ден, професор Митриски. Ете, додека сум тука, јас ќе го замолам професор Слави Ѓорго Димовски да даде збор како втор промотор. Благодарам. Почитуван градоначалник, доктор Јован Стојановски, почитувани присутни, и бидејќи Павле веќе гази 9 децември животот, речен почитуван Павле, главен лик во ова исклучително дело. Имав таа можност, таа чест, уште во ракопис, да го имам увидот на материјалот, што еве веќе обликуван како книга. Па бев и во една прилика и замолен да направам некој вид предговор на таа книга, која е печатен. Бидејќи книги од ваков карактер во нашава средина се многу ретки, исклучителни, во другите ги има многу често, а тие се книги, биографии кои се пишуваат за живи, значени, јавни личности, научници, писатели, сликари, така натак. Ова е, можам да го наречам, книга пионер во нашава средина. И мило ми е што авторот е со нас и ќе исслушни овие зборови што ќе ги кажам јас. Како да се напише биографијата на еден интелектуалец? Многу ретко во македонската литература се појавуваат биографски книги посветени на значајни живи личности од различни профилации, што не е случај за другите балкански и европски култури. Вакви книги се значајни за љубопитниот читател да направи паралела помеѓу авторското дело и самиот живот на авторот и да ги поврзе приватното, личното, сотворечкото, со што би оформил комплетна слика и за авторот, и за делото, односно, како личниот живот на еден автор творечки влијае врз создавањето на едно дело или комплетен опус. Суштинското бележе на оваа книга од младата авторка, веќе истражувач и новинар, Кристина Алексиевска, е да се расветли животниот и творечкиот пат на професор доктор Павле Митриски, кој својот истражувачки век го потроши на расветлувањето бројни страни од македонската историја, пред се од Охридско-Струшкиот крај. Книгата «Трите универзитети на Павле Митриски» авторката условно ја поделила на неколку дела, со што создала едно интересно, читливо четиво, кое може да се прифати од две страни. Првата, лесно, читлива, со занимливи анекдоти од животот на професорот доктор Павле Митриски, и втората, со посебен осврт на професорот како научник и на процесот на кој настанувале неговите научни дела. Во ведниот и завршниот дел упатуваат на љубопитството на авторката за делото на Павле, поконкретно за неговите проучувања и откривања на корените за потеклото на еден од најзначајните научници на минатиот век, Михајло Пупин. Затоа таа направила документарен филм, кој во Војводина освоила прва награда на соодветен филмски фестивал од подунавските земји. Всушност, тој успех на филмот представувал предизвик да се зафати и со создавањето на ова
во секој случај занимливо дело. Јадрото на книгата го сочинува животната приказна на доктор Павле Митрески, која авторот Алексиевска ќе ја подели на три крупни поглавја во кои стои именката Универзитет. Прв, втор и трет универзитет. Низ овие три поглавја, Праволинијски ја прикажува животната приказна на овој наш научник, кој пред нас, читателите, се одмотува како на филмска лента. Првиот универзитет е посветен на детството, помеѓу двете светски војни. Тука, преку раскажани животни вистини на детето Павле, кои некои имаат и анекдотски призвук, сликовито е представена и состојбата на едно просечно македонско семејство од тоа време. Беда, сиромаштија и секојдневна борба за гола екзистенција, но низ овие секојдневни животни напори да се излезе на некој крај, проблеснува и детскиот интелект на идниот доктор по историски науки, кој на некој начин го навестува како одличен познавач на својот предмет и ќе врежи снажен белег во расветлување на историските вистини од својот крај. Вториот универзитет веќе дава јасна слика и јасни насоки на идниот животен и интелектуален развој на Павле Митрески. Тука е офатено момчештвото, младоста, животното искуство од служење во армија и конечната определба за неговата научна иднина. Тоа животно искуство го дефинира неговиот иден интелектуален профил за нашироко да биде представен во третиот дел, третиот универзитет, во која авторката открива една разгранета, неуморна творечка личност со обемно дело кое представува гранитен камен во севкупната македонска научна мисла. И во тој дел се привлекуваат интересни животни детали кои се значени во компонирањето на комплетната представа за овој историчар, но главно фокусот е на неговото дело, даден и список на трудови и книгите кои ги напишал и објавил, но и на неговиот обществено-политички ангажман како врвен интелектуалец во севкупниот живот на нашата република во составот на тогашната федерација. Се на се останува впечатокот дека пред нас е едно ретко, комплетно биографско дело, кое всушност представува и прво посериозно представување на биографијата на еден сериозен и високо квалификуван историчар во македонската историска научна мисла, а преку него и сите досегашни објавени, а и необјавени научни трудови ќе добијат и актуелна реафирмација. А на авторката Кристина Лисиловска, која е на добар пат и посакувам се подлабоки заграби на творечко-истражувачки план, а ова дело ќе остане пример како да се напише биографија на еден интелектуалец. Од ова говорница благодарам. Од ова говорница можам само да го поздравам доктор Павле Митрески, кој преска реков дека загазил во втората половина на деветата деценија, да му посакам долг живот, да е уште многу меѓу нас, многу време, и да не израдува со уште некој дело. Зашто реков дека во неговата архива, што се дружиме подолго време, има и доста необјавени трудови. Затоа треба да се погрижи и државава, и општинава да ги објавиме и нив, да видат светло видело. Ви благодарам на сите. Мислам дека е ред да ја дадеме збор на авторката. Благодарам. Почитуван градоначалник на Општина Охрид, почитувани присутни. Пред се ви благодарам на сите што сте во УКАВ број денес, не можам да ви опишам колку тоа многу ми значи, што ве гледам сите и што сите имате можност да го запознаете ова дело. Животниот тек на еден човек, како што е Павле Митрески, не е ни по најмалку лесно да се стави на неколку страници хартија, а при тоа да бидат запазени за него сите важни животни елементи.
Креирајќи го ова дело, сакав да биде не само монографија која што ќе говори само за факти и за случаи, туку и ќе развива една приказна, во која читателот, дури онај кој не го познава професорот Павле Митрески, верувам дека такви скоро и да ги нема, ама ќе сака да ја дознае неговата приказна. Низ неговите важни животни случаи и најголеми премини се креираат неговите универзитети. Низ трите универзитети на професор доктор Павле Митрески ќе седнете во една просторија заедно со просечното македонско семејство од тоа време. Ќе ја запознаете нивната тага, нивната болка, нивната беда, нивната сиромаштија, ама никогаш нема да го почувствувате нивниот помал апетит за напред. Во подоцнешните години ќе разберете за животот на еден млад војник, на еден млад интелектуалец, емсоген, емсо желба за наука, на човек кој што сака и кој што благодарение на обштествениот систем, доколку доволно мудро не носел одлуки, ке загубел. Она што мене ме фасцинираше ни животниот тек на професорот доктор Павле Митрески, за кој што ја препорачувам оваа монографија, не е само заради што Митрески има огромен истражувачки труд и затоа што оставил многу светли записи во нашата историја, туку и заради една поука која што ја извлеков од него. Никогаш немојте да се откажете. Зошто само со многу труд, момчето кое што ги чувало овците, денес седи овде на оваа маса. Затоа што ако се откажал, ние денес ке немавме за што да зборуваме. Оваа монографија низ анегнотните случаи од животниот тек на Митрески ке ве научи колку е битно да ја погледнете и третата страна и да ја искористите низ призмата на снаодливоста. Ке ве научи за љубовта, ке ве научи за борбата за истата. Ке ве научи дека сите падови и сите подеми се само уште една лекција во животните универзитети на секој еден од нас. Би можел уште многу да зборувам, пошто се извинувам бидејќи, да не ме караат професорите по литература, научив многу, навистина. И ми е многу голема чест што запознав еден човек, како што е професорот Павле, кој што инако е многу пријатен човек и не изгледа така строго како што седи сега тука и сакам само да му се заблагодарам за оваа шанса која што ми ја укажа. И сакам да им се заблагодарам на сите оние кои што го возможија ова дело да се случи, најнапред на градоначалникот на Општина Ухрид доктор Јоман Стојановски за финансирањето на оваа книга, потоа на професорот Славе Ѓорго Димовски за импресивната рецензија и за се уште поддршката како професор на свој ученик, на лекторот Милчо Јовановски, на Славко Упевче за дизајнот на корицата и секако во овој случај на промоторот и издавачот Јован Трпески, кој што, ете да кажам, и ме натера да го прифатам ова дело и оваа понуда од професорот. И сосема на крај, уште еднаш, велам професоре, ви благодарам за ова што ми го доверивте. И воено, ви го честитам роденденот. Ви посакувам уште многу дела, ви посакувам уште многу да творите, за ние да имаме за што да пишуваме. Професоре, ве молам, обратете ме се. И така, професор Павле Митрески, после се ова, че имате ли што да кажете? Ајде. Почитувани дами и господо, почитуван драг колега, градоначалник Јово, почитувана ќерка и внук кои се тука, јас сум возбуден, извините вака, само да се смирам. Ако е мала ова книжица, Господ определил, рекол, животот, ја го одредувам, се роди, а кога ќе ошне овнај свет, ќе видиме. Така да тоа важи за сите според верските прописи. Така важи и за мене. Мако трпне е животот мој новије, за овие 86 години, нарочито почетните, тешки, економски,
какви не, писменост, неписмен, четврт, пет одделени одам неписмен, осописмени, се борев на разни начини, и економски, и културно, и просветно дојдов до овај степен. Книгата е сублагодарен на Кристина што така умешно, да речам така деликатно, совесно, чесно, истражувачки, успеа да ги долови моите животни приказми и творење, создавање. И мислам, бо тука имате навистина една голема, еден голем успех, за то посебно ви благодарам. За секој еден, тој што ќе прочита, тој што има деца, што и школува, само да му речи, прочитај некаде неколку страници од ова книга. Само трудот човека го создава. Неслучајно големите луѓе го рекле тоа. Јас без да знам, со труд сум го постигнал овај резултат и пете Господ ми дал да уште можам да преживеам. Па ќе видиме. Многу сум благодарен на градоначалникот на Општина Охрид, што така љубезно ми излезе во пресрет да ова книга биде и луксузно издание. Верувајте ми, ќе видите во сите сфери на внатрешното содржини и опрема е благодарение на помошта што ми е пружи градоначалникот и пре ова прилика многу, многу ви благодарам, господине Јово, и ти благодарам на упатените зборови што ни ги даде уште во почетокот. Јас да не ве многу малтретирам, ви благодарам, а сите што сте овдека, Јово, ќе им дајме без пари, бидејќи слободно мојте да земите од книгата, поклон така и од општината и од наша организација. Ви благодарам. Се извинува, ми се два збора. Славе, извини, молим те. Ти благодарам многу, но увајте зборови. Се поврати. Се извинува, молим те, да се живи. Ето така, Обштината ќе ги финансира проектите од ваков облик, особено ако станува збор за млади автори. И во име на тоа, ете, денес, пред вашите очи е книгата, секој ќе ја добие, ќе има пренос градоначалникот, се разбира, а после тоа, ете така, ќе ве замолам на едно скромно коктелче, овде, најдовме малко место, да се послужите со нешто. Добро се